Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Дојдов во Штип 2014 година и кога дојдов овде со неверување и со разобедување од сите сограѓани према мене да се вратам и ова што сум го наумил е нереално, тоа што сум го наумил да го направам, не можам да го направам. Меѓутоа, со труд, со работа, со пот, успев да направам една кардиолошка институција, вредна кардиолошка институција, која што, верувате дека на балканските простори пошироко се зборува за нејзи. Јас сум горд на тоа. Меѓутоа, уште сум погорд што во овие 6 години, како што кажа господин Мицко, 2014 како пратеник, а од 2014 како доктор во клиничка болница Штип, успеав да створам и здравствен медицински тим од доктори, од медицински сестри, од хигиеничари, болничари и технолози, кои што без разлика дали ќе бидам јас или нема да бидам јас присутен во болницата, работите ќе продолжат да течат. Формирајќи таква институција, ние дојдовме со мојот тим од доктори и сестри, дојдовме до еден плафон каде што повеќе понатаму не можеме да делуваме, не можеме да се надградуваме. И за жал, на мои 39 години треба да застанам со напредувањето и со моите визи. Зошто како лекар е интересна пратеничката функција, воопшто не е интересна. Да ви кажам, ево отворено ви кажам. Меѓутоа, таа е необходна за општеството. Верувам и сум убеден дека секое стручно лице, без разлика дали станува збор за доктор, за правник, за економист, за електроинженер, машиниц и така натаму, да не ги навредам останатите кои што нема да ги спомнам. Сите ние, како стручни лица, треба своите стручни познавања од нашата област да ги применеме во политиката. Заради тоа што вие не можете да скроите политичар од факултет и да биде тој да знае и за здравство, да знае и за економија и да знае за сите бранши во едно општество. Значи, ние зборуваме за општество мултиинституционално, каде што политичарот, пратеникот треба да функционира на повеќе места. За да може да функционира на повеќе места, потребен е да биде и докторот во парламентот. Како кој ќе ги донесе законите за здравство или промени во измени за закони за здравство ако немате доктор таму? Кој е најстручен да даде мислење како да се практицира здравството? Значи, ние имаме еден здравствен систем кој што функционира е веќе 30 години. Меѓутоа, тој здравствен систем секогаш може да биде подобар. Не велам дека е одличен, меѓутоа секогаш можеме да се стремиме да го подобриме. Па пример е клиничката болница Штип. Таму имаме одделенија кои што имаме екстремно квалитетни доктори, екстремно квалитетни доктори. Меѓутоа имаме и одделенија каде што организационо може да биде уште подобар. Јас дојдов, направив едно ново ниво кое што за моја среќа искуството од приватната институција, искуството од моите едукации по светот, успеав да го имплементирам во Штип. Значи дека може да направите една промена во една средина. Така да... Добро, сега вака да ви прашам. Тебе, на пример, тоа значи дека ќе имате помалку време за прегледи и за интервенции. Ќе имате помалку време за, еве, да го прегледате вашиот колега Мицки, затоа што известно е на високо место сте 20 кабинета пратеници. Може би него ќе го прегледате во парламентот там. Меѓутоа, во вашето сегашно, досегашно излагање, прочитав и критика кон Филипче и кон премиерот Заев, предходно сега Спасовски. Велите, не можам да ја остварам својата визија. Значи, некој ве ограничува. Ве ограничува министрот за здравство, ве ограничува премиерот. Не, значи... Тоа беше критика или само критика? Не беше тоа воопшто критика, него зборуваме за законските регулативи кои што ги имаме во моментот и како такви што се поставени во секоја здравствена институција. Ние зборуваме дека клиничка болница Штип е клиничка болница Штип и има можност да имаме одел за кардиологија. Ние немаме моментално законска регулатива и таа законска регулатива за Штип никој нема да ја потегне или да ја иницира ако јас во парламентот не иницирам да се формира кардиоваскуларен завод во Штип, кој што ќе биде паралелен на клиничката болница во Штип. Зборуваме за таква промена, не зборувам дека имаме неквалитетно здравство. Па јас можам да ви дадам 100 примери дека ова Министерство за здравство, можам да зборам и многу сум компетентен за здравството, дека здравството во овие 3 години наназад функционира беспрекорно.
Значи можам да ви дадам конкретни примери како беше претходно, како е сега. Не сакам да се навраќам сега во политички води, меѓутоа можам да кажам дека кога дојдов во Штип, лично од мои пари купував лекови за да можам да ги извршувам интервенциите. Лично сум ангажирал мои приватни контакти по фирмите во фармацевските фирми за да донесат материјали за да можеме да работиме. Денес како немам јас тој проблем, како може да кажам дека здравството не чини или е носено во погрешен правец. Моментално ние имавме една изјава пред на во мај месец каде што правевме 2 години од постоењето на кардиолошко одделение. Значи ние имавме претходно 3-4 години каде што не можевме, немаше регулатива од тогашните менаџери да се одвоиме како кардиолошко одделение. И ние успеавме со директорот Ален, мој пријател и колега, успеавме за година дена да направиме кардиолошко одделение. Значи се може ако се сака. Јас не го кажам. Само да ве прашам, бака, да. Само да ве прашам. Пратениците, околу тоа кратко да одговорите, вие прв пат ке бидете пратеник, ги слушате сите овие работи, читате, следите што се пишува од новинарите, во јавноста што излегува, и за патни трошци, и за платите, го слушнате вашиот колега Мицески. Ајде да почнеме со вашето имотна состојба, затоа што во сторијата проблематизира, но е и прашањето на имотните листови. Еве и антикорупцијска кажа, но доста вешти, доста умешни станале пратениците и функционерите. Еве една од финтите пишуваат што поголем обем на позајмици за да после тоа тоа што ќе го спечелат да го прикажа дека им ги вратиле тие позајмици што ги дале. Тоа е еден од што се вите што ги користат, една од финтите. Ајде сега да почнеме со вашата имотна состојба која што треба да ја декларирате и со кратко вашиот концепт за пратеник. Патни трошци ќе земате, ќе спиете во Скопје, што ќе правите, како ќе правите? Значи вак, за разлика од некои други, целиот мојата кариера, работна кариера започна 2006 година, каде што започнав да работам како медицински представник една година, една и пол година, а потоа гледајќи го и осетувајќи го потребата да ние мораме да понудиме една нова здравствена услуга на нашите граѓани, успеав да формирам моја собствена фирма. Тоа време немаше фондови од државата и помош од државата да ние дадат финансиска помош по да отвориме фирма. Ја тогаш земав кредит на одредена сума од 5000 евра, отвори фирма со собствени средства и успеав за 6 месеци, работејќи чесно и трудолюбиво, да ја вратам таа инвестиција во банката. И во наредните 3 години таа фирма успешно да напредови, да се надградува. Јас сум горд што и ден денеска таа фирма функционира, благодарејќи на сите мои принципи, протоколи за работа што ги поставив. И дојде време 2009-10 година да јас морам да одлучам дали сакам да се посветам и да се едуцирам во кардиологијата или да останам во медицинскиот бизнис. Тогаш јас се откажав од бизнисот, им го предадов мојот дел на партнерите од Грција, кој што соработувавме, тоа беше лабораторија за презервирање и чување, криопрезервирање и чување на матични клетки. Им го отстапив мојот дел на нив и се продолжив со мојата едукација и работа во тогаш на Филип II, доктор Жан Митрев. Верувате дека со целиот труд и работа која што го имавме таму, значи заработувавме доста високи плати, мене не ми беше јасно зошто докторите се бунтуваат во државното здравство, заради тоа што платите кои што ги земавме таму беа доста високи. Кога во 2014 година на моја иницијатива, покрај високите плати, покрај прекрасните услови за работа кои што ги имавме во приватното здравство, јас напуштив и дојдов во Штип да се надградам и да го надградам градот. Пошто јас мислев и се уште мислам дека Штипјани, источниот регион, заслужуваат соодветна здравствена нега како што заслужува еден народ кој што е бил во основата и во функционирањето на македонската држава. Така да кога дојдов во Штип, мојата плата беше скоро за 4 пати помало од она што ја зима во приватното здравство. Меѓутоа денеска, после 6 години работење, после една солидна политика од министерот за здравство господин Венко Филипче, мојата плата е да наречам на нивото кое што ја зима во Филип II. Јас сум задоволен од таа плата, јас сум задоволен од моите финанси кои што ги имам и ги заработувам и сум свесен дека влегувајќи во политиката со цел да направам чекор плюс,
си ја уназадува мојата финансиска ситуација, меѓутоа тоа го направив и 2014 година, па за после 6 години горд да бидам на оно што сум го створил. Истото ќе го направам и сега, за да после 4 години од мандатот кој што ќе го истераме со господинот Никола, со една правична борба во собранието и за патните трошци не ми кажавте, заедно ќе патувате со Никола на говорница, ќе се карате, а во ист автомобил па ќе земате сметки за па, вака да наплаќате патни трошци. Вака сега, јас не сакав да зборам за мојот финансиски дел, меѓутоа благодарејќи на моите родители кои што макотрпно работеле и очувајќи на нас, обезбедиле стан за мене во Скопје, стан во кој што живеев пред да се вратам во Штип, така да јас имам мој стан во Скопје. Патните трошкови што се што ќе мораме да патуваме, како што каже господинот Мицески, дека тоа мора да биде изрегулирано, меѓутоа јас ги повикувам и ќе ги повикам сите пратеници во собранието да јавно на крајот од месецот ги објават своите патни трошкови. Тука нема ништо лошо и нема што да криеме ако работиме поштено. Ја не гледам проблем дека ние можеме со транспарентност, тоа што го кажа и Никола, дека треба новинарите, не треба никој да ги штити пратениците заради тоа што на крајот од денот никој не е крив што одбрале да бидат пратеници. Столе, ако може да се вклучам тука, само една секунда да не ми избега мислата и зем. Можете да се уфрлувате, може реплика, како сакате, тоа да се слушам. Да, така да патните трошкови, трошоци ќе морат да бидат јавно транспарентно обелоденети од сите нас, пратеници. Тоа не е некој проблем. Ма не е ни тајна тоа? Не е ни тајна. Меѓутоа, на крајот од месо секој да си приложи што потрошил за патни трошкови. Тоа е една работа. Втората работа, кога почна пред изборите, кога се објаве дека на 12 април ќе имаме избори, господинот Заев излезе со еден став дека планира да ги укине патните трошкови. Сега тоа не знам дали е дел од програмата, дали ќе биде дел од програмата, меѓутоа тоа е еден став на председател на партија, кој што мислам дека беше на 3 март изјавата, баш вчера ја видов. Другиот дел само ќе завршам тука кратко, ќе видам господин Никола. Вие спомнавте што ќе правиме со оние пратеници кои што напуштиле работно место за да бидат пратеници и после што ќе правиме? Па, пратеникот не треба да биде грижа на обштеството. Не за грижа на обштеството. Не, само. Значи, тоа што го кажа и Столен Умов. Значи, тоа е ранлива категорија на луѓе кои што лесно можат да бидат фатени од разни служби, затоа што, верувајте, дел од тие пратеници работат во безбедносни комисии кои што има реални информации. Како државата ќе ги заштити да не бидат утре плен на некоја странска служба или добивање на одредени информации кои што не се за јавноста и согласно тој сертификат кој што го имаат во моментот, остануваат, доаѓаат до секоја информација, а утре остануваат, да речеме, без работа, како што ни обштеството и да сака некој да го прими на работа, ќе биде од политичката партија која што е на власт. Фирмата ќе биде едноставно во проблем за на тој човек да му обезбеди работно место или да почне да работи. Да не се лажеме, ние ги имаме тие притисоци од инспекции, од сите структури кои што ги има и сите алатки кои што ги има власт. Сведоци сме овие 3 години, јас колеги пратеници од минатиот мандат кажуваат на какви проблеми не идуваат при барањето да само почнат да работат на основна работа, како вие што рековте, отварање на одредена фирма. Да, меѓутоа вие зборувате сега за да станете пратеник и да бидете народен глас на граѓанинот во парламентот, вие треба да имате едно огромно чувство на патриотизам. Ја гледам дека вие го имате тоа. Вие сте еден од ретките политичари од опозицијата кои што го почитувам. Не се ради тоа што сме овде па да ви правам лице. Значи вие сте едни од ретки, дури кога ве избра за координатор на политичка партија на политичка група во собранието, јас си ви се јавам, ви честитам, јас сум горд заради тоа што наш типјанец високо кодира па дури во опозицијата, без разлика, тоа е многу битно за нас како граѓани. Меѓутоа, ако тој пратеник, иден пратеник, го нема тоа чувство на патриотизам, го нема тоа чувство на национално засакање на својата држава, вие не можете со милионски суми на пари, со обеќање на најдобри вработни места, вие не можете да ги задоволите неговите апетити. Ќе почнам првен со лошата реторика од ваша страна, за тоа дека лошо се носиме со пандемијата. Апсолутно не се согласувам ниту со вас, ниту со гледачот кој што го постави тоа прашање дека ние не знаеме и не се носиме добро. Министерот Венко Филипче беше меѓу првите министри во регионов кој што ги почна тие рестриктивни мерки
навремено. Ден такоја се донесе, се прогласи светска пандемија, веќе наредната недела бе имплементирани одредени рестрикции во стилот на ограничено работење на локалите, па потоа и затварање на локалите, па потоа полициски час, па карантински викенди, вонредна состојба и така натаму. Така да, апсолутно не се согласувам дека Министерството за здравство на лош начин ја контролираше пандемијата. А ние имавме апсолутна контрола на целата пандемија до одреден момент. Јас како здравствен работник апелира министерот, апелираше дури и докторите со друга идеолошка перцепција ги има истите ставови. Значи, можам да го кажам тоа дека сите ние и во болницата работевме на тој принцип. Меѓутоа, имавме една жална изјава на еден министер, сега да не влагаме во дебати, каде што изјави дека не планира да ги казнува оние кои што не планираат да носат маски, не планираат да почитуваат дистанца и дека он по некакви критериуми, не знам можеше какви... Можеше Спасовски тука да алтернира, можеше... Да, можеше, меѓутоа сепак имаме самостален министер кој што донесува собствени одлуки и за жал таа изјава, ќе ја кажам како лекар сега, не како дел од еден пратеник, таа изјава за жал направи после наредниот ден или после 48 часа, ако имавме по 5-6 итни прегледи кои што доваѓа во болницата, ако имавме по 5-6 радиолошки снимање и плюс дополнително оние што беа заразни со COVID, веќе наредниот ден имавме еден штипски кажано врволешник во болницата, каде што не се почитува дистанца, не се почитува групирање. Ние како здравствени работници бевме заштитени со опремата која што имавме, меѓутоа ние не можевме да го воспоставиме тој ред. Ние како лекари, кога учиме медицински факултет, имаме испит епидемиологија, каде што лекар да се справува во војна, вонредна и кризна состојба. Значи, нашата работа како лекари, министерот за здравство како генерал на таа здравствена војска, има ингеренции до некаде. Тие ингеренции се препораките да се ограничат, да се чуат. Ние не можеме да излеземе на улица и да ги тераме луѓето да носат маски. Ние не можеме, кој ќе ми дојде пациентот во болница, ако нема маски, аз да го карам. Никој не може да функционира не го спори во симбиоза. Ја го спорам делот кај што Караджовски рече дека за последниве настани кога државата не сакаше да ги затвори и да има полициски час, знаеме за кој период и за кој настани е, епидемиолозите и инфектолозите од Комисијата за заразни болести дале препорака и да се продолжи со рестриктивните мерки во држава. Ние, затоа што некој во државава се спрема за брзи избори во кои што нема да има услови да се реализират и да излезат гласачите на гласачките места, успеа да ја убеди владата да изгласа сосема различно решение. Не може Наке Чулев нас да ни е крив за несправувањето и за епидемијата. Апсолутно. Бројките од 170 луѓе или 1000 луѓе за недела дена во државата и поголемата смртност. Јас само ќе ви поставам едно прашање. Кој е крив за собраќајките и за смрт од собраќајните нестреќи? Volkswagen, Audi, BMW и Mercedes или луѓето кои што ги возат колите? Парадокс. Довидерски истражувачки приказни.